Драги мои, живееме во ера на дигитализација. Се е дигитално. Јас сум запрепастен. Неверојатно е тоа што се случува. Ера на апликации за iPhone. Мола може од памет да ти извади. Ера апликација за мерење притисок на iPhone. Што збориш, бе? Мерење пулс. Ставаш, ти мери пулс. Ти мери расположение. У какво расположение? Мајко американско, се знаа. Значи, се прават на iPhone. Мислам, што е следно сега на iPhone 5, знаеш што ќе стават? Апликација? Рингла. Рингла или... Скара. Апликација... Тоа е апликација 1 мај. За македонско тржиште. Рингла, скара, зетинче за салата, за такви работи. Има апликација за, мислам, каква ќе биде следната, за мерење алкохол. Да хухнеш и да ти покаже колку имаш алкохол. Што кога ќе те сопре жандар. Дечка, ајде да дуваш. Фала, иам. Види бе, море. Уназаден еден. Ти ке ми кажуваш да дувам. Што е следно, ставиш у ракија да ти измери колку степени алкохол имаш во ракија. Што е следно, многу, многу апликација има. Јас сум запрепастен, јас не знам да ги користам. Апликација за владини телефони, сега има нова апликација, да, тие, таа е спремна. Апликација лопата, она ласер за сечење ленти, а ваа за 1 мај може да си ја докупиш, апгрейд да направиш за 2 мај, таа се доплати. Свашта има на iPhone, не знам што ќе биде, на плин да работи, не знам што ќе им текне. Значи, избезумени луѓе, и имаме и овакво. Еве сега има е-дневник, е-весник. Мислам, ја тоа не може да го користам, зашто го лигавам многу телефонот. А. Не ми иди. Е-банка. Банка, е-банка. Да не можеш на раа да се скараш на шалтер у банка. Ни катастар не е тоа што беше, некогаш. Е-катастар. Е, не знам што. Е-влада. И владата ќе биде, е-влада. Е-влада. Ќе ми рекли од опозиција, ќе кажат, влада. А они па позиција би рекле, влада. Има некои би рекле, влада. Лиле, влада. Значи, како ќе си го вика работа? Лиле, влада. Добро. Да. Митинг. Нема више ми... Треба да се префрлат на интернет митинг да прават, бе. Што, па нема више тоа се собират по плоштади тамо, бе. Да се дерат по плоштади, да трошат пари за безвезе. Не, добро, до души и нема место више на плоштад. Нема више место. Па не, мора да направат на интернет, пошто... Како се движат изборите, колку? На нашиот митинг имаше 20.000. На нашиот 30, на нашиот 500.000. Што? Се на следниот митинг. На нашиот имаше 4 милиона, бе. По 2 милиона у Македонија и 2 у Киев беа соберени. Вака на интернет, нека се собират колку сакат. И само треба митингот на интернет да го направат. Се прави група, так, митинг на тој и тој датум. И, не дай Боже, некој да кликне maybe coming. Што ти е работа, човече, што ти е работа? Мораш да идеш. Yes, please. Има да кликнеш. И таква опција да има. Yes, please. Thank you for inviting me. На митинг. Мора сите да кликнеш. И секој што ќе кликне, мислам од партиски воници, секој мора да донесе минимум по 15 пријатели. Директор 30. Мора да кликне, так, и да таму, не мора да доаѓаат, нека закачат слики како се сликале пред автобуси. Битола Куманова, Скопје, Охрид, не мора да доаѓаат, тука гужва да прават, се паркират по автопат. Да, митинг, и шефот, так, се искача, лидерот, си лепи, еден овакво статус си става. И они одма, лайкови, чака, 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 лайкови. И коментарите, кои што се коментарите на Фейсбук. Срце, најубав!
Mi fališ! И тоа кога ќе стави статус, например, видете кои улици ги направивме. И нема што на площад да се чудат кои улици ги направи. Одма закачува слика. Слика на таа и таа улица. И на сликата, лайкови, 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 сите, лайкови, коментари, срце, најубав си, срцко, убав. Одма си ставаат овакво. И може и музика. Кој сакат може да им пее на митинг сега. Е, плаќат, дали овој ке биде со овие, дали овој ке... Кој сакат може да ставаат. И, например, овие пишуваат статус. Видете како ги направивме овие тротоари. И одма лепи песна. Била е краљица тротоара. Или им праќа закана, одма, закана на опозицијата овие ќе им пратат, одма. Си биле мој хасо? Си биле мој хасо? Си биле... Ранен сам. Шо пукна, бе? А, бе? Не ме плашете, човече, бе. Шо дувате балоните? Па да, ке има... И ке има закана за опозицијата. Так, а, бе, вие немојте ова, ние ова направивме и одма песна. Немој да идеш мојом улицом. А овие па им враќаат. Што направивте вие, бе, изградивте? Скопје, убав градот, па ке никне. Како и да беше песна? Кај да никне, бе? Што да никне, тоа изникнато од сите страни, место не имаш. И оне опозиција им се умешуваат тука и овие одма им враќаат. Градоначалникот застанат. Видете го овој кружен тек. Овој круг сам смислио, овој круг сам створио. Се треба да биде на интернет. Се да биде на интернет. Регуларно, бе. Како дојде Европа, какво печење ракија, какви правење ајвари, бе. Што зборите вие? Се треба да биде на интернет, дури и црквата треба да биде на интернет. МПЦ да биде на интернет, да. Ема тука више што поп со джипот да се паркира пред врата. Добро, тоа не е битно. Да се паркира пред врата, попот, так, да дојде да крсти вода по куќи. Па да взима пари, па непријавени. Па без фискална, не бе, братче, бе. Си одиш, има нова апликација, iPop апликација. Нова iPop апликација. Идеш од црква, си купуваш, дајте ми еден ваучер. Дајте ми еден ваучер за Великден. Еден за Божич и еден за Света Троица. Во вредност од колку, господине? Во вредност од 200 свеки. Так те поврзува, кликаш на апликацијата, она те поврзува со МПЦ, така? Добар ден, добар ден, автоматчето вика таму. Ги добивте просториите на верските заедници. За МПЦ притиснете 1. За исламска вероисповест 2, за останате 3. Да. И ти вика, ве молиме, во моментот, сите попови се зафатени. Сите попови се зафатени. Ве молиме, почекајте. Чекај, чекај. Благословен Боже наш. Благословен Боже наш. Ве молиме, почекајте. Вечна памја, вечна памја. Чедо, у ствари таму било, чедо, трпение, спасение. Оператор 26 на линија, повелете. Вечна памја, рингтон.
На вашите телефони. 40 дена и плюс ДДВ. Оператор 26 на линия, ве молиме. Повелете, господине, ти викам. Чедо, повелете. И ти викам, за пар свеки притиснете еден, за непар притиснете два. И вика, после звучниот сигнал, кажувајте ги имињата. Дониравте 100 денари. Ве молиме, бакнете го телефонот. Ама стварно ја кажувам, шо? Бакнете. Вашето име во утрешната молитва беше спомнато 2 пати. Супер апликација. Е, матично треба да имам апликација. Аме брка тука циганчиња со тарабуката пред матиш. Е, матично, бе. 2 сати го кажува, после звучниот сигнал, бакнете ја невестата. Вие сте во брак, со среќа. За развод, испратете само С. И само надополнете го кредитот на вашата картичка. Испратете ја зоната. За нов брак испратете ја само зоната, другото име познато. Да. Има за исповедување апликација. Мисле, ео, шта му да се исповедам? Повели чедо. Он те слуша. И се исповедуваш. Дедо попе, многу сум грешен. Кој не е грешен? Знаеш, вака, вчера девојка ми се јави и јас картите ги дадов на другар ми, пошто у штапа они ме малтретираја, јас морав у штап да ги однесам. Знаеш, дека уште не сум вработен. И они рекоа, ти мора да најеш, ти си заложен карти да најеш за бумар. Ему ги дадов карти, сега девојка ми се љути. И она, пошто ми се љути, јас не можам да ја напишам магистерската оваква тема. Е, пошто, а и она пише на магистерска тема, јас требаше да ја помогнам. И ќе го загнија и тука и попот. Чедо, да ми пратиш ти мене ова на мејл. Кредитот ти е мал. Или стави ми на стикче и однеси го, колегата ќе го опее. Али молим те, немој да купуваш од оние стикчиња пред овакво што ги продаваат. Може имаат вирус. 4 гига ти е доволно. Ја му викам, чека, јас ќе купам ако треба 1 терабайт ако треба. Ќе купам екстерен хардис. Чедо, па тоа е за политичарите, што ти е тебе? Те молам, че... Вика, не се секире, добро, а до тогаш нека лаптопот биде во твоето срце и во твојата глава. Нека лаптопот биде во твоето срце и во твојата глава. Ентер. Амин.